Јас застанувам тука, ова цел живот ќе ви тежи вас. Цел живот ќе ви тежи. Вас што ќе ви тежи? Која е алтернативата, Александар? Чист како солза, не сум се изолкал, не сум потпишал промена на името на Македонија, не сум потпишал капитулација на Македонија и никогаш нема да потпишам по ниедна цена, без разлика што би значело тоа по мене. Ваша најголема нервоза е што со 300 монтирани политички процеси вие не можете да го седнете ВМРО-ДПМНЕ на маса, да ви се согласи да излезе на референдум и да каже гласајте за ова или да оди во собрание да гласа за уставни измени. ВМРО-ДПМНЕ нема да е дел од вашето сценарио. Овој договор, кој што вие и лошо го преведувате, кој што значи капитулација на Македонија и предавство, ние сме на различни страни и никогаш нема сме на иста страна, по ниедна цена. Вие сте на страната на капитулацијата. СДСМ се жали и по меѓународна заедница, се жали и дома, само заради тоа што ќе прави ВМРО-ДПМНЕ. Ако е толку добра работава, ако е толку светла иднината како што е представена, и ако ова е фантастичен договор, што ќе им е ВМРО-ДПМНЕ во приказната?